Капитални инвестиции нема, а владата продолжува редовно да се задолжува на домашниот пазар. Денеска дури и повеќе од планираното. Министерството за финансии понуди 32,5 милиони, а собра 36,5 милиони евра. Меѓу нив, освен 12 месечните државни записи, беа продадени и долгорочни харти од вредност како врзници на 3, 5 и 15 години. Структурата на долгот покажува дека државата најмногу 37% од парите позајмува од пензиските друштва, од банките 36%, а помалку од осигурителните компании. Токму тоа им пречи на бизнисмените, кои обвинуваат дека банките, наместо да го кредитираат стопанството, парите ги пренасочуваат кај владата, која пак од друга страна не ги користи за реализација на капитални инвестиции, туку за тековни потреби. Многу поважно од бројката, односно износот на задолжувањето е како ќе се алоцираат средствата кои што се земени како задолжување, и ние сметаме дека се што е насочено кон развојна компонента ќе знае бизнисот дополнително да го валоризира, односно да ја даде додадената вредност на тоа што ќе биде инвестирано. Меѓутоа, не треба да се преминуваат некои граници, затоа што тоа може да предизвика други проблеми за системот. Поддржуваме секое задолжување кои што ќе бидат средства правилно искористени, посебно нели во државата да инвестира во инфраструктурните проекти, и средства да се трошат да се врши задолжување на државата за изградба на нови инфраструктурни проекти, за изградба на автопатишта, на железнички пруги и така натака, од кои што инвестиции и задолжување сите заедно ќе имаме бенефити, ќе врати тоа на соодветен начин на државата. Владата во последниве три месеци повторно го зголеми задолжувањето. Јавниот долг само во вториот квартал пораснал за 50 милиони евра и достигна 5,14 милиарди евра или 47,7% од бруто домашниот производ. И државниот долг се зголемил за 30 милиони евра и сега изнесува 39,9%. За Министерството за финансии ова не е алармантна состојба, бидејќи јавниот долг бил во рамките на средноручната стратегија, што предвидува тој да расте и до 55% од БДП до 2020-та. Најновата фискална стратегија предвидува поголемо задолжување од онаа во декември лани, што предвидуваше јавен долг од 53,5% од БДП. И покрај катастрофалната реализација на капиталните инвестиции од 16% за 6 месеци и стагнацијата на економијата, владата се уште оптимист дека ќе се достигне растот од 3,2% и ќе се реализираат капиталните инвестиции до 90% од планираното до крајот на годинава.